Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, по неколкудневните преговори меѓу Движењето БЕСА и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, денес се состанаа Централното председателство и Централниот совет на Движењето БЕСА, каде е усвоен извештајот за текот на реализираните преговори. Во однос на тоа, Движењето БЕСА ја информира јавноста дека таа нема да биде дел од идната влада, бидејќи мандаторот за формирање влада не беше подготвен да ги прифати принципите за заедничко владење со Движењето БЕСА и околу истите да подпише заеднички договор. Како и да е, Движењето БЕСА ќе продолжи да биде конструктивен политички фактор во Македонија, останувајќи заштитник на албанците, но и на севкупните граѓански интереси во државата. При тоа ја информираме јавноста дека БЕСА, без оглед на тоа што БЕСА останува опозицијска партија, таа ќе ја поддржи секоја иницијатива што ќе биде во полза на албанците и државата. А во насока на имплементација на потребните реформи и нашите врати ќе бидат секогаш отворени за секој кој тежне кон тие принципи. Денес, со право и БЕСА може да се гордее дека беше дел од процесот за уривање на режимот Груевски-Ахмети. Но нашата задача уште не е довршена. Останувајќи конзистентни на своите принципи, БЕСА денес докажува дека таа останува на страната на албанците и на другите граѓани во земјата. А ние сме убедени дека гласачот многу брзо ќе препознае дека ова разлика на политичко делување на БЕСА и во наредните избори, овој режим целосно ќе падне. Затоа што БЕСА е аманет. Како што тргнале со вакви предлози од ДУИ, не знам какви ќе бидат другите, тешко. А господин Касани, можете ли транспарентно да кажете кои беа тие принципи кои ги предложите на мандатарот, а кои не ги прифати господин Назаев? Тие принципи беа објавени во досегашниот процес, значи редефинирање, заедничко владење, партнерски однос, балансирана власт, тоа што ние цениме дека е важно за да БЕСА биде дел од реформска влада, каде нема да бидеме во ситуација кога и во претходните владења на Груевски со Ахмети, цело време Ахмети се жалеше дека ја сакам, али не ме слуша Груевски. Не би сакале ние, без тој подпишан договор, да бидеме во иста позиција и да кажеме да, БЕСА сака да биде во реформска влада, али Ахмети и Заев не го сака тоа. Редефинирање со еден збор значи Македонија да биде држава на сите граѓани кои живеат во неа. Кажавте дека останувате конструктивна опозиција во парламентот, но дека бидете отворени за одредени реформни прашања. Дали ова значи дека доколку на БЕСА се понудат одредени позиции ќе ги прифатите? Не, тоа значи дека отпочнувајќи од законот за екстерното тестирање, кој беше и наш дел од нашата програма, веќе го подпишавме и сите други одлуки, како што е специалното јавно обвинителство и сите други активности на идната влада и идното мнозинство кои ќе бидат во интерес на граѓаните, ќе ги подржиме. А ке гласате ли за тоа? Одговорив на тоа прашање. Фалем да ели. Малку е чудно, бидејќи вие први го подржавте Заев за да го добиете. Тоа треба на Заев да му поставите. Први бевте што го подржавте Заев да го добие мандатот и непосредно пред финиширање на преговорите ви излегувате со барање. Не, од почеток ние сме излегле со барање, ние сме биле принципиелни, усвари тие не се барања. Тие принципи кои ги бара БЕСА за владење заедничко со едната влада, тие принципи треба да ги барат и другите партии. За жал, во Македонија на ниту една партија, ниту на албанците, ниту на македонците, не му дојде на памет да владеат согласно некој договор. Нека кажат и Заев и Ахмети кој е договорот за заедничко владење, па ќе видиме и ние понатаму како ќе делуваме.
Значи, нема договор за владење. Ние не би сакале да бидеме дел од влада која утре ќе ни излезе грбот или нешто друго дека бил дел од договор. Ја фалем дел.